Јас сум Ангела Нацева. Имам 9 години и сум четврто оделение. Денес ќе ви раскажам книгата „Окса полк“ од Ан Плишота и Сандрин Волф. Во оваа книга се зборува за едно навидум обично девојче, Окса Полок. Во нејзината фантазија таа си замислува дека е суперхерој, неранлива нинџа и така натаму. Главни ликови во оваа книга се Окса, Гис, нивните семејства, професорот по математика Драгомира, Леомида и растенијата. Настаните се случуваат во Англија за време на учебната година. Окса Полок еден ден забележува чуден и необичен белег на својот стомак. Таа ѝ се доверува на нејзината баба Драгомира. Драгомира ѝ дава една течност да се напие, од која белегот станува златен. Баба ѝ ѝ објаснува дека тие имале потекло од волшебното, од самовилите и нивното кралско семејство. Мојата омилена случка во оваа книга беше кога Окса заедно со нејзината баба оди кај нивниот братучед. Таму Окса го започнува својот тренинг како кралица на светлите, како што ги викале самовилите. Таму се случуваат многу необични, чудни магии, како Окса учи да лета, вежба магнетизам, односно да ги привлекува предметите, учи да се бори, учи да ги растерува облаците и многу други работи. Доколку сакате да знаете што сѐ друго учи Окса, какви тајни крие оваа книга, тогаш прочитајте ја. „Окса полк“ од Ан Плишота и Сандрин Волф.